Според вас, која е разликата меѓу национализмот и патриотизмот? Мислам дека поважно е да разговараме за тоа колку пати патриотизмот е злоупотребуван за интересите на национализмот, што мислам дека е долгогодишен феномен во Република Македонија, бидејќи речи си секогаш позади паролите за патриотизам, за љубов кон државата и незините интереси, всушност е зацкрија на национализмот, кој што се покажа мощно штетен, особено ако се има предвид дека Македонија е мултиетничка, мултикултурна, мултиконфесионална држава, која што со рамковниот договор се заложи дека ќе ги негува тие вредности, дека ќе ги негува правата, културата, историјата на другите етнички заедници кои што живеат во Македонија. За мене од секогаш бил несватлив поривот да се промовира патриотизам, притоа со самите постапки да се рефлектира сосема нешто друго, нешто што оди против интересите на државата, незиниот мир и незината стабилност. Македонија, за жал, стана тло во кое што многу често беа подгревани националистичките пориви и среќа што поради минатото и поради тоа што веќе оваа држава го преживеа, етничките заедници успеа да ги контролираат тие своји страсти, да не дојдат до тензии. Зборувам за експонирањето со религиски символи, експонирањето со етнички интереси, со етнички заложби за етнички интереси, со борба помеѓу двете етнички заедници за тоа која може повеќе цркви или џами да изгради. Сето тоа, мислам дека во голем дел беше една добро научена лекција за Македонија и тоа се покажа особено со некои немили настани, како што беше тој со диво населје во Куманово, кога многумина мисля и очекува дека може да дојде до одреден конфликт помеѓу двете најголеми етнички заедници. Меѓутоа тоа не се случи. Со оглед на тоа дека изгледа дека овој народ научи дека поранешната власт многу често се служеше со провокации со цел да предизвика токму таков конфликт кој што би ја дестабилизирал државата, но би направил одреден дефокус на она што навистина се случува во Македонија. Како би го искоментирале се поприсутниот говор на омраза за овој референдум што треба да се изведе? Говорот на омраза е нешто што ние како феномен го следиме повеќе години наназад, именно ние имаме и веб платформа на која што се регистрираат случаите на говор на омраза. И морам да ви кажам дека пред секој изборен процес ние бележиме зголемен број на случаи на говор на омраза, секако дека референдумот не може да биде исклучок од тоа правило. Притоа не само што бележавме поголем број на случаи на говор на омраза, ние бележавме и поголем број на случаи на дела од омраза и инциденти од омраза. Најчесто се случуваа помеѓу малолетни лица од двете етнички заедници и, за жал, и сторители и жртви се малолетни лица. Друг проблем е што државата се уште, единствено Хелсиншкиот комитет представува ентитет кој што ги бележи тие случаи, ние немаме државна институција која што би презела некакви поенергични мерки кога станува збор за говорот на омраза. Говорот на омраза кај нас се уште не се казнува, јавното обвинителство не постапува по службена должност, иако во многу случаи можеше преку информации добиени од медиумите да реагира и да спречи тој говор на омраза да не дојде, односно да не продуцира насилство. Бидејќи тоа е таа причинско-последична врска. Говорот на омраза секогаш на крајот резултира со инциденти и дела од омраза. И секако дека кај нас на прво место случаите на говор на омраза се поснова на етничка припадност, односно националност, што говори за тоа дека
злоупотребата на терминот патриотизам, односно експонирање на национализам и други шовинистички политики, многу придонесе за тоа да младите луѓе, помеѓу младите луѓе се создаде една празнина, еден страф, едно неразбирање за различноста на другиот. Јас се надевам дека обвинителството до 30 септември, кога ќе се случи референдумот, ќе реагира барем по некој случај за да ги обесхрабри оние кои што и така се окуражени поради инертноста на системот да продолжат со практикување на ова дело. И кој е вашиот, дали имате став во врска за референдумот како организација? Кој е став на Хелсиншки комитет? Хелсиншкиот комитет секогаш се преклонувал кон политиките кои што би значеле напредок на демократските процеси во земјата. И за референдумот Хелсиншкиот комитет се приклучи кон коалицијата за Европска Македонија, ја даде значи поддршката на оваа кампања, иако во исто време Хелсиншкиот комитет е и дел од десетината граѓански организации кои што ја спроведуваат кампањата за Чекори напред, изборот е твој, која што има за цел да ги едуцира граѓаните за придобивките од ЕУ и НАТО, значи зборуваме за информативно-афирмативна кампања, која што на граѓаните ќе им даде повеќе информации за Европската Унија, за НАТО, за придобивките кои што самата земја ќе ги почувствува при влезот во овие две, да речам, семејства. Нашиот став е дека Македонија мора да тргне напред, кога станува збор за демократските процеси, и дека оваа шанса мора да се искористи. Секако дека ние не велиме дека со самото влегување во Европската Унија ќе се решат сите проблеми врзани со владењето на правната држава или борбата против корупција, меѓутоа без тој момент, без таа шанса, на Македонија може да се случи многу пострашна иднина, која што никако не може да ја обезбеди солидно тло за развој на демократските процеси. Благодарам. Молам.